Дали знаеш дека за 2 години Зоолошката градина прави 100 години? Не. Од постоење? Не. Не. Да. Да? Ајде, не знам, стварно не знам. Не знам. Не знаете? Не. Не. А, не. Не. И прв пат слушам за ваква информација, да. Не, тоа не го знам, само знам дека во моментов има проблеми. Какви проблеми? Прочитав пред 2 дена, не знам што, не се сеќавам добро. Птичи грип? За птичиот грип? Да, така нешто. Па тоа што читам дека катастрофално е, што е, сега не знам тоа. Што сте прочитале? Тоа дека умреле многу животни. Да. А сте биле некогаш во друга зоолошка? Освен во Македонија? Во Белград. И како е одржана таа? Па не знам како одржана, ама зоолошка си е зоолошка. А има многу животни таму. Подобро од тука или? Да. Али кај нас, не знам што се случува. Не знам стварно. Па не знам што би кажала за птичиот грип, ако е... И генерално за состојбата во нашата зоолошка. Не сум ја посетила одамна, меѓутоа, љубител сум на животни. Не знам ништо во врска со зоолошката. Зошто не знаеш? Зашто не ме интересира животните. Така и треба можеби да биде. Што? Да биде и затворено, ако има опасност од некоја зараза и треба да биде затворено. Птичиот грип? Да. Кое е твоето мислење? Вајда не беше решение тоа што го направи. Така? Океј, колку мислиш дека се грижат во зоолошката за животните? А вработените сигурно се грижат. А државата? Менаџментот, не знам. Државата не е државата, туку градот. А сте биле надвор од некоја друга зоолошка? И која е разликата? Ко Фиќо и Ферари да споредуваш. Не, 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 не се грижат. Зошто? Да, да, не, не, што да кажам. Дали слушнавте за последната вест за птичиот грип? Да, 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 слушнав, не. Кое е вашето мислење? Па не треба птиците одма да ги отепаат, одма ги уништија птиците. Кога требаше испитување, да. Па еве сега убија, птичи грип наводно имале. Се плашите вие од птичи грип? Па не се плашам. Сте биле некогаш во некоја друга зоолошка надвор од нашата? Да, да, не е среден, не е добар односот према животните. А во други некои зоолошки? Би требало тоа да биде како парк некој. Па не се грижи чим доаѓаме до вакви ситуации кај што... Дали ја знаете последната вест? Да, знам. Знаем. Со птиците, нели? Оваа птичија. Што мислите за тоа? Па не знам. Што можам да мислам, од кај потекнува, од кај е дојдено, од кај е пренесено. А кажете ми, дали сте биле надвор од нашата зоолошка во некоја друга зоолошка? Па не. Не можам да дадам мислење затоа што ја немам посетено уназад години. А сте посетиле некоја друга зоолошка? Низ Европа, да. И која е разликата? Разликата, огромна е. Каква е? Па нема споредба. Очајно. Зошто? Не се посветува внимание доволно и тоа е тоа. А си бил во некоја друга зоолошка? Освен Македонија? Да. И што мислиш? Тоа е веќе широко пространство во однос на нашата. А генерално што мислите, колку се грижи државата за нашата зоолошка и тие, нели, вработените? Па сега, дали само за тоа или за се друго, тоа е големо прашање. Така да не е само тоа. А сте биле на некоја зоолошка надвор од Македонија? Да. И каква е разликата? Па да ви кажам, бев во Лондон, па и таму беше доста запуштено во тој период кога јас бев. И така да не ми остави впечаток и баш критикував дека и таму не се баш како и нашите. Да. Па сум слушнала и мислам дека воопшто понекогаш на социјалните мрежи изгледа дека е се сјајно, ама ако отидете и ја посетите, ќе видите во суштина колку животните не се во добри услови сместени. Дали си била во некоја зоолошка надвор од нашата држава? Да, сум била. Сум била во зоолошките во Европа повеќето. Во суштина не сум баш фан на зоолошки. Немам баш некое позитивно мислење. Мислам дека не е во ред за животните да бидат затворени. Меѓутоа, од друга страна, мислам дека кај нас зоолошката стварно не е во добри услови. Во разлика од тие другите што си била? Да.